Иднината на Македонија и Бугарија и економскиот развој може да биде и виното. За одлозовите прачки да се извлече максимум, необходно е старите сорти да се заменат со нови. Перспективата најдобро е да се бара во посебен бренд, тоа е во локалните или автоктоните сорти, каде што ќе бидеме препознаени надвор од државата, сепак со едни интернационални сорти, како што се Мерло, Каберне, Бургунде, Шардоне и така натаму, потешко е да се бориме на надворешните пазари. Ова е нешто што Бугарија веќе го прави и има резултати. Последните години се засадиха доста нови и се обновиха доста. Во последните години се засадија многу нови и се обновија доста лозови насади, со сорти кои се поатрактивни за современото винарство, сорти кои се бараат на светските пазари. Всушност, ова е тајната на развивањето на винарството во Бугарија. Цела тенденцијата на развитие на винарство во Бугарија. Бугарија е една од вински најразвиените земји во Европа, а таква може да стане и Македонија, зашто условите и природата се на нејзина страна. Потенцијалот е исклучително добар, имате неверојатни сорти. Потенцијалот на Македонија е исклучително добар, имате неверојатни сорти, како Вранецот, кој е еден од водечките. Имате вина кои може да се пофалат со стил и идентитет, што се бара во современото производство на вино. Световно вино производство. Заедничкиот интерес и можности денес македонските и бугарските енолози ги седна на едно место во намера виното да ги сближи земјите уште повеќе. Ќе направи еден склоп од сите сегменти кои се битни за добивање на квалитетно вино, а во крајна инстанца тоа ќе значи и развој на винскиот туризам. Ако имате добри вина и некој слушне за нив, нормално дека ќе посака и да дојде и да ги проба. Инаку во Македонија под лозови насади се 25.000 хектари, од кои се произведуваат 170.000 тони вино, од кои речиси 90% завршува за извоз, 35% од површините пак се трпезни сорти. За разлика од Кајнас, Бугарија има 74.000 хектари под лозови насади, од кои се произведуваат околу 200.000 тони вино. Извозот е 60%.